Добро, тогаш ќе одиме со малце логика, за да сватите под каков оркестриран, пропаганден, антидржавен, антимакедонски атак се наоѓате. Без разлика што тука има еден кафич у близина, у Капиштец, кај што се собираат и се координираат пропагандистите на Социјалдемократскиот сојуз, од новинари до така наречени политички аналитичари, до некои би рекол бизнисмени и така натаму. Баш сега овој период многу често се сретнуваат тамо, кај што буквално се координираат, апропо приказните за мигрантска офанзива, мигрантска наезда во Македонија од европските земји, вклучувајќи го и кралството, Обединетото кралство. Разни петиции што излегуваат од Социјалдемократскиот сојуз, поточно од нивниот така наречен лидер Филипче, кој откако излезе од министерската, ја напушти министерската позиција во време на ковидот, купуваше станови од преку €1.000.000 во Дубај. Предпоставувате дека тоа е со поштена работа, нели, од пари од операции, мада и тие си ги намести како што требаше да си ги намести, како тоа да оперира во мој термин, користејќи државни средства и логистика, но за тоа у некоја друга прилика. Петиција од типот на ајде подпишете дека ВМРО ДПМН е спремно да внесе или стотици илјади или 100.000 мигранти во Македонија, да им дал македонски пасоши и дека тоа била антидржавна предавничка политика, понижувачка политика, која што ги загрозува националните интереси на државата. Замислете сите овие епитети, именки ако сакате, излегуваат од дувлото, од најпредавничкото дувло партиско што Македонија некогаш го имала. Од устите на оние кои што за да останат на власт, верувајќи дека ќе останат уште многу години на власт, беа спремни на секој антимакедонско, антидржавно, понижувачко барање кое што доаѓаше од соседите, или ултиматум, кој што најпонижувачки, кој што доаѓаше од соседите или од Европската унија, или можеби од Соединетите американски држави. Ајде логиката да ја употребиме. Значи, овие зборови дека ВМРО ќе внесе 100.000 и повеќе мигранти, била антидржавна, предавничка, понижувачка политика на Мицкоски, тоа доаѓа од устите на оние кои што го направија најголемото предавство кон сопствениот народ, кон македонците, кон Македонија, и го сменија името, и кои што ја понижија толку Македонија, каква што ниту една друга влада го нема понижено својата држава и својот народ. Станавме подсмев за Европа и светот. После отстапките, предавнички, квислиншки договори што ги подпише Социјалдемократскиот сојуз. Во чија влада беше министер и дотичниот Филипче, кој што се петиции бара да се подпишуваат. Океј, водиме со логика понатак. Мицкоски ќе внесувал 100.000 или 100.000 мигранти во Македонија, зашто ќе добивала владата по 20.000 евра по коматот мигрант, што ќе биде доседен тука, на кој што веднаш ќе му биле дадени македонски пасоши. Ај се вака. Игра малце логика, ако сакате да проверите, можете ова да го проверите многу едноставно. Како што сте забележале во Македонија, ќе се прошетате низ центар, ќе видите одредени сурати, ликови, и сваќате дека тоа се ликови, осурат по физиономија, по физиономски особини, дека се од некаде Непал, Бангладеш, Пакистан, можеби индици, нема зашто тука да доаѓаат, но ете Непал, тамо таквите. Ќе ги видите се. Можете да ги сретнете низ град. Таквите ликови. Ќе влезат у продавница за спортска опрема, купува овакво патики со картица. Што да е? Во си купува, си влага у бутик, мислам, кај што се, како да ви кажам, цените се, онака, баш онака. Тоа се дел, ја имам разговарано со барем десетици од тие, ме интересирало
Сум ги прашал, љубезно ми одговориле. Со барем 10 од нив имам разговарано. Тоа се луѓе од 2-3 такви како нив, што работат у одредени фирми у Македонија, најчесто градежни. Сега да не ги кажуваме што ги градат во моментот големи проекти што се градат у Македонија, не проекти него згради, трговски појмања, што станови за домување, не е битно. Знаете што ми кажа 100% тие што ги прашав кога се дојдени во Македонија? Они работат, пази, они не живеат тука од некоја социјална помош што ја добиваат од некоја невладина организација, ќе ви кажам малце покасно за тоа. Значи, они добиваат плата. Работат за одредени градежни компании, дали турски, наши, појма немам. Не е ни битно. Знаете 100% нив што ми кажа? Дошле во Македонија да работат на почетокот на 2023 или крајот на 2022. Овие непалци, бангладежани, сингапурци нема, сингапурќани нема, значи. 2022 крајот, почетокот 2023. Океј? Идеме со логика. Кој е на власт тогаш у Македонија? Кој е тогаш на власт? Филипче, кој е на власт у Македонија 2022-2023? Пошто више збориме за мигранти, поема немам, има и од други, има и од овие кај што се заратениве подраче што работат таму, по овие вакви компаније градежни. Кој е на власт, Филипче, 2022-2023? Кој више правиме муабет за доаѓање на такви работници од некои такви краишта што доаѓаат тука. Кој е на власт? Афганистанци има, и афганистанци, појма немам. Да. Кој е на власт? СДС на власт. Да идеме дале со логика. Значи, тогаш не се ВМРО на власт. Да идеме дале со логика. Знаете што е планот? Обратна е тезата. Значи, тоа е една таква опасна структура на антимакедонци, на мразачи на све што е македонско. Зборам за СДС, врхушката, нивните пропагандни спинери. Пропагандисти, поточно. Јас се замнатив со странски изрази. Тоа е една таква опасна структура. Морате да отварате 16 очи. Значи, они се што имаат планирано да направат, само за да дојдат на власт, или да го дестабилизираат, да ја дестабилизираат власта на ВМРО ДПМН и на коалицијата. Значи, сметајте на тоа, дека се што им го тријат на нос преку пропагандистите на ВМРО ДПМН, сето тоа они планираат да го направат. Само за да дојдат на власт, да го ветат и да го направат веднаш кога би дошле на власт. Вклучувајќи ги ова за кое што зборат. Уште сега, тие гомна предавнички многу добро знаат дека кога би дошле на власт, кога ќе ги внесат мигрантите што планираат да ги внесат во Македонија, токму оние за кои што сега збора дека ВМРО сака да ги внесе, тие 100 или 100 циљади, уште сега знаат која невладина организација во Македонија ќе им исплаќа социјална помош. Тие нема да бидат на плата, нема да бидат кои што сега што подработуваат у некој од градежни фирми и имаат некоја плата на картица или што и да е. Уште сега знаат која и точно се знае која невладина организација ќе ги плаќа мигрантите кои што во случај СДС да дојде на власт некогаш ќе ги внесе во Македонија што се вика на ангро. Само не сакате да го дознаете ова. Да бидете поточно сведоци на ова. Не сакате. Оти тие се што имаат намера да прават, додека се во опозиција го префрлаат дека ВМРО тоа сака да го прави. Ај сега понатак. Логика уклучуваме. Да видите колку се тие системски оркестрирано ја прават таа пропаганда за да го сменат јавното мислење во Македонија. Или, кажано со таков термин политички, да ги сатанизираат ВМРО ДПМН што повеќе. Тоест, околу нив да направат таква атмосфера на незадоволство, за да се повтори 2015-2016 кога излегува бомбите. Па затоа од време на време се закануваат и со нови бомби дека имат. Бомбите, после оние 2015-16 се да ги имаат од се им порачувам у газ да си ги начукаат. И нека ги излечат осигурачите. Најпаметно ќе им биде тоа да го направат. Веќе тоа не им проаѓа.
Сега, за да сватите колку е таа оркестрирана, опасна пропаганда што ја прават, антимакедонска. Уште кога сватија дека ВМРО ќе дојде на власт, дека ќе ги урне, дека ќе ги прегази како шлепер жаба, ја почнаа приказната дека Мицковски со самото доаѓање на власт, веднаш што ќе направи, ќе потпише влез на бугарите, така наречените бугари во Македонија, влез во уставот. Тоа го зборе уште пред ВМРО, кога намирисаа дека се готови, кога знаеа дека се готови, дека ја ебаа утката на летање. Уште тогаш го збореа тоа. Ајде еве логиката. Година и пол помина од како Мицковски дојде на власт, дали бугарите влегува во уставот? Ама пропагандата шиба. Шиба. Оркестрирано, платено од надвор. Шиба. Тука се пропагандистите. У еден кафич на Млечен се собираат. Редовно. И шибаат муабетот. Ете го Мицко, готово, договори, подпиша, влагаат бугарите сега до како беше последно што го чук, до февруари влагаат во уставот бугарите, договорена работа, Македонија, ЕУ, ова, она. Му се клатела власта, морал брзо да ги внесе, му се закануеле, вамо тамо. Тие видеата за вчера оние говеда на британски што се собираа по телевизија, шерувани на сите можни портали, ете ги, ова, она. Мислите дека ВМРО ДПМН се ретардирани како Социјалдемократскиот сојуз? Мислите дека во ВМРО ДПМН има такви предавници како што има во Социјалдемократскиот сојуз? Мислите дека има такви идиоти неопеани како што има во Социјалдемократскиот сојуз? Да се разбираме, идиот има сегде. Ама во ВМРО ДПМН оние што се моментов што одлучуваат не се идиоти. Многу добро знаат сите опасности што следат. И тие муабети продале да земат пари, 20.000 ова одоја, па кај кидат тие пари, па кој ќе ги користи, па милијардата од поиманеам од Орбан, па 6 милиарди од Британија. Па тоа се све тие приказни што, видите се, ова ќе ги испохрадат, ќе ова, ќе она, задужена Македонија, 300 чуда. А никој нема да чуете дека да ви каже од сите тие дека тие во капитални објекти ќе бидат вложени тие пари. У капитални објекти. И дека не може така со милиардите ти на британците на Ној Орбан да си играш ташаци. Да ја украдеш милиардава, да ја поделиш по џебови. Не иде тоа така. Тоа е све пропагандата на овие предавници, што си се во опозиција. Што си пука у глава и кои што сега сватија што направија, аме се касно. Па се обидуваат пак да се организираат на таков начин, да го привлечат вниманието на нивните довчерашни ментори, за пак да добијат средства да го уриваат ВМРО од власт. Само што сега тие, нивните поранешни платиши, ментори, како сакате кажете ги, татиња, сваќаат дека сега во моментов се тие многу слаби. Па тие па на сосема друг начин се обидуваат да направат атмосфера негативна, за да паѓа евентуално да го загрозат, да го урнат рейтингот на Мицковски, кој што страватен пораз. Особено после ова што сега доби нови 4 години нели мандат во ВМРО ДПМН као председател. А нели е приказнава Мицковски до пролет ке да си дал оставка, ке бил принуден да си даде оставка. И тоа го збореа, се сеќавате? Ај се логиката пак употребете, да сватите колку се гадни тие говна. Уназад месеци се збори, ете го Мицковски до пролет, сега готово ќе биде принуден од Запад да даде оставка. Го изгласа на Конгрес нови кама 4 години колку за председател. Кој ќе си оди бе? Кој ќе си оди бе? Така ви одговара да си замислувате дека ќе си оди? Сега се прави нешто. Сега имате апропо мигрантиве, имате служби у Македонија кои што како ќе водат грижова да не се случи. Што ве малтретираат уназад со денови, дека ќе ни дојдат стотици илјади мигранти овдека. И дека ќе им бидат дадени пасоши. Дај малце логика уклучете. Стотици илјади пасоши ќе им дале кој како ќе доаѓал. И ќе уништиле државата. Предавство. Кој најде да збори? Филипче најде да збори за предавства.
Како бре не ви е срам? Како не ви е срам после све што направивте да се појавите у медиум? Па уште ве прашам како не ви е срам. Вас не ви беше срам да го смените името, да подпишете предавнички договори со Грција и со ние бугарине? Да им ги лижете јајцата вака одоздола? И да не ги ни прашате зашто не им се заплакнати со недели? До тамо се пониживте, го пониживте овој народ. И се вие најдовте да зборите за антидржавна предавничка понижувачка политика. ВМРО за вас е джамбо джет, бе. Джамбо джет, ова најотворено ви го кажа. Джамбо джет. Година и пол се на власт, джамбо джет се за вас. И нема ништо да ви помине од вашите лаги, конструкции, што ги координирате со странски говеда разни шпиони на разни служби, соседски или други. Нема да ви помине. 100 пати сум ви кажал, 101 пат ви кажа. Разоткриени сте. Гол ви е гъзот. Нема со што да го покриете. Можете само да си плямпате до мила волја. Без никаков ефект. А за сите работи овие што кажуев, кога ќе налетате на такви пропагандни атаци, оркестрирани, само основни прашања поставете си. Кој ги пласира? Зошто ги пласира? Со каков мотив, значи, ги пласира? На кого се насочени? Кој треба да биде целна група? Што сака да се постигне со тоа? И колку има вистина во тоа основното? Тоа се такви ноторни дезинформации, лаги просто кажано, да само малце логика ако употребиш ќе сватиш дека се лаги. Чисти лаги. Никој не е будала да внесе 100.000 мигранти овдека. Кој е бре таа служба безбедносна, која што би го дозволила, треба ретардиран треба да си. Ама они преговарале, збореле. Кој зборел, бе? Знаете сигурно дека збореле? Сте го виделе документов што е подпишан? Го извади некој документот од тие го ведат енглески? Го извади некој да го покаже, ова го подпишал Ницковски? Еве го, подписот него стои. Збореле. Ја можам свашта да зборам за да си купам време за одредена работа, особено ако сум политичар у мала земја као Македонија, ако сум водечки политичар у мала земја као Македонија. Свашта можам да зборам за да купам време или што и да ми треба у моментот. Ама од зборење до реализација се собрале говедано тамо енглески, јас ја треба да им верувам. Пошто се енглези. И пошто седа таму некоја телевизија, не знам која е, пошто се енглези, ја морам априори да им веруем. Пошто ни многу вака изгледаат ова за да им веруеш. Пошто енглески кој ќе проговори на онака литература на енглески тамо, она. А тебе те спомнува и енглес, таму на некоја телевизија енглеска те спомиња Македонија. Додуше ме спомна. Ова мора да е вистина. А не може и тие тамо да, ај логиката, не може и тие тамо да напипаваат пулс? А? Дури и да се од некого оркестрирани тамо. Излезете вие као тамо втор, трет ешалон од нешто шо и да сте некои стручњаци така наречени. Пројадете малце говна од тука да видиме македонската јавност како ќе изреагира на вашето јадење говна. Не сте размишлеле и на таа варијанта? А? Нормално без да биде уклучена у тоа на никаков начин умешана нашата влада. Па и дури да правеле за нешто муабет. Напипуваат пулсот тамо. И го напипаа пулсот, не опипаа, што се вика убаво, не опипаа. И што видоа македонската јавност дека е против било каква наметната, ултимативно наметнато под диктат внесување, доселување на мигранти од некаде, за они да си ја исчистат државата што сами си ја напунија со шљам, да си ја исчистат побрзо, пошто сватија дека ѓаволот ќе однесе шегат и дека нивните приказни вредности, ЕУ или британски, како сакате кажете ги, пошто нели Британија не е дел од Унијата, дека нивните вредности, нивните сулуди идеи, идеалистички идеи за меѓуетничка толеранција, за сојдека им пропадна у вода. Кога секоја втора вечер им силуваат по едно 15 годишно девојче тамо, тие дојдените од тамо. Од кој знае каде и кој знае кој се. И кој знае од кои причини се дојдени. Тука гледаме дека цели авиони само со мужи доаѓаат или ги депортираат сега.
Кој знае каде? Жени ве кајм се. Него, вчера имаше пукање у Србија, у близина на хрватска граница. Српската полиција гранична открила мигрантски камп. Мигрантите отвориле оган кон полицијата. Еден мигрант е застрелан, мислам смртно. Од каде бе оружје? Мислите дека нашите власти се улави, будали, да ги внесат тие што со себе имаат оружје, или после од кога ќе дојдат тука го купуваат по некои шверцерски канали, и кои што знаат да ракуваат со оружје, и кои што знаат и без совест да го употребат дури на органите на редот во државата, кои што ги примила да бидат тука, или во случајов не ги примила, кампот бил див, но отвориле оган. Ајде ви се молам, со денови ви ги слушам муабетиве за мигрантите овдека. Паѓате на провокации на квислинцини од Социјалдемократскиот сојуз и на нивните спин доктори, пропагандисти. Аманте, немојте пребеше до сега да ги научиме сите. Сите! Тоа е предавничко дувло, точка. Ако некој е спремен да внесе 100.000 мигранти овдека, тоа ќе бидат тие, кои што ќе ги внесат следниот ден откако под предпоставка би дошли утре на власт, заутре би ги внесле мигрантите преку 100.000, они би ги внесле одма. Ви кажав, знаат точно и која невладина организација ќе им дава социјална помош, додека тука кога ќе ги сместат тука одредени кампови за почетока, потоа ќе ги социјализираат до крај. Немојте ве молам. Пуштете тие работи. Грам доверба да немате у нив повеќе. Грам доверба. А не уште да ве викаат петиции да потпишувате дека Мицкоски водел антидржавна, предавничка, понижувачка политика, ќе ги внесел мигрантите, ќе потпишал утре влез на бугарите во уставот. Немојте. Ниједен од нас веќе не е толку глупав да верува на овие нивни пропагандни срања.